Денеска треба да се одржи средба на лидерот на СДСМ Зоран Заев со лидерот на ДУИ Али Ахмети, со што започнуваат преговорите за состав на нова влада. Се очекуваат разговорите да продолжат и во текот на викендот, бидејќи треба да се усогласат позициите на сите партнери во мнозинството. Уставниот рок за договор истекува на 6 јуни, но како што изјави Заев, тој договор ќе се постигне за десетина дена. Франција поздравува одлуката на претседателот Иванов да му го додели мандатот за формирање на влада на Зоран Заев, претседател на СДСМ. Ова е важна можност за земјата да излезе од политичката криза. Се надеваме дека новата влада ќе биде наскоро формирана, пишува во соопштението од француското МНР. Лидерот на Алијансата на Албанците Зијадин Села в понеделник првпат ќе се појави во јавноста на пресконференција откако беше претепан на крвавиот четврток во собранието, објави генералниот секретар на партијата Арбен Таравари на својот Facebook профил. Села беше крвнички претепан и влечен низ собраниските ходници, а идентификуваните насилници добија 30-дневен притвор и се обвинети за обид за убиство.